За 10 години бројот на вработени во Виница е зголемен речиси двојно. Општината, која во 2006 година бележеше невработеност од 46%, сега има над 5500 лица кои редовно примаат плата. Како еден податок, во 2006 година во Виница беа вработени некаде околу 3600 луѓе, за да минатата година оваа бројка се зголеми на 5500 луѓе. Скоро дупло, да наречам, се зголемува бројката на вработени. И овој тренд продолжува и понатака, така да во Виница постојано во Агенцијата за вработување има отворени огласи на повеќе наши компании. Ова според локалните власти се должи на отварањето на таканаречените мали индустриски зони, каде се ангажирани најголем дел од нововработените. Како еден од поинтересните ќе ја споменам странската австриска инвестиција, кои што изградија фабрика за противпожарна опрема. И овде, само во оваа фабрика, на оваа мала индустриска зона, се вработија 150 луѓе. Показател за ангажманот на работоспособните виничани е и бројот на деца згрижени во предучилишните установи. Зголемувањето на вработеноста во нашата општина произлезе да се јават и нови потреби. Еве, веднаш ќе спомнам дека во 2009 година во градинките во Виница ги посетуваа 190 деца, а додека оваа година имаме преку 400 деца. Во моментов на списокот на агенцијата во Виница како невработени се водат 558 активни баратели на работа. Од друга страна, Виница се смета за една од најиселените општини во регионот, што секако има свој удел во малиот број на лица што бараат работа.